Минималните трошоци на едно семејство во март изнесувале 50.070 денари, покажуваат податоците на синдикалната потрошувачка кошничка што ја изработува Сојузот на синдикати на Македонија. Замрзнатите цени, тврдат од синдикатот, трошоците за храна на месечно ниво ги намалиле за незначителни 100 денари. Доколку во февруари оваа година само за храна и пијалоци на едно четиричлено семејно домаќинство му биле потребни 19.379 денари, во март му биле потребни 19.263 денари, или незначително и символично му е помогнато на едно семејство со ваквите мерки на владата. Пресметал синдикатот. Со мерките кои што ги превзеде владата и Министерството за економија, јас мислам само така една оптичка варка во која што гледаме дека има намалување на цените, но тоа е од краткорочен рок, така да не многу влијаја во синдикалната кошничка. Од овие причини од синдикатот повикуваат на масовни првомајски протести. Што сме повеќе, тоа сме и посилни и појаки за да ги оствариме нашите права. И апелирам да за 1 мај да бидат што помасовно, да дојдат на нашиот протест, така да со тоа да докажеме дека незадоволството кај работникот е големо. Од друга страна, од Министерството за економија при пресметката на минатомесечната минимална кошничка потенцираа дека синдикатот користи погрешна методологија и инфлацијата ја пресметува два пати, поради што добиената вредност на синдикалната кошничка е многу повисока од реалната.